во висината. Во сончевината две бели птици се капат. Им пијат врело дамарите, играат на чеварите, се дури не потемне запад. Најнаш немоќ и загинување. Врз едно невидливо картче од езерото, како непозната дрпка врз телото, помина бледо, лесно разбранување. Водата сосема бавно се премрежи и пак се потона во камено смирување. Кога ќе се разбранам и толку развилнеа, да се кренам, да стигнам на секаде, да давам секому се што ветувам и како далга неукротена од брег на брег, моќно да прелетувам. Но и најситното негово набирање, како нишка води до оние гласни таваси, што еднаш ке се родат, ке заплачат и ке те понесат. Спи си, детенце. Езерото ја создава твојата душа и мисли за твоите идни возможности. Дете седи крај езерото. Тука мојот глас е семене, што ке роди стебло ново. И мојот виден поглед, богато со мудра и љубов. О, езеро, твоето лето ми влегува во грлото. Не како сон, туку како пчела на сонот, што лепле меѓу цветовите и плодовите и го осмислува својот краток пат. Твоето лето чекори по видот мој и пее на стеблата на љубовта, што плод соче држат. Веќе е пладне и гласот свој го слушам. Езеро, го најдов својот глас во синилото на твојата градина, што дише под златниот дожд на летото. Веќе е пладне и видот свој го најдов во очите на љубовта, узреана кај твојот млек. Крај Езерска ќе потонам пред последниот обид на воздухот, да ми пружи рака од ветар. Од планините напомош ќе доплуват и воздишки пуштени по летниот залез. Градот ќе ги ослободи издишувањата на сите љубовници што ги разделува утрото. Залудно. Водите во мене ќе го препознаат своето езеро и за секогаш ќе му се вратат. Погодини с ништа многу, повторно се вратив на езерово со сладки води, залутано во скутот на ридовите. Диамантот на сонцето уште лави. Ни камен на неговото дно, ни древо грло што се крие под граното, ни птица грабеж див што носи. Окосу, само око на сонцето што му ги ниша водите стари. О, оставете ме крај ова езеро, оставете ме крај езерово, крај голчливово, оставете ме мртов.